Контра удар на Таравари посилно кешното разрешување на двајца директори кои му дадоа поддршка се обидува да го претрка Зијадин Села кој веќе закажа централно собрание за во сабота и за утре во Куманово ги свика на состанок сите членови на собранието од кои бара поддршка. Убеден е дека ќе се појават 70% од членовите кои се веќе подпишани за негова поддршка. Ова дополнително ја вжешти внатрепартиската битка. Министерот Кренар Лога, кој е близок до Села, сподели известување дека Таравари не свикал никакво собрание, туку се работи за обична средба. Дел од пратениците во текот на вчерашниот ден добија наредби за средба во градот Куманово, а потоа и за средба со господинот Таравари. Она што сакаме да ви известиме е дека никој не треба да стане плен на дезинформации, дека се одржува партиско собрание, бидејќи како што ќе заклучите од поканата. Тоа е собир и состанок. Партиското собрание, согласно статутот на партијата, е закажано за всабота во одморалиштето Буши во 13 часот. Се очекува владата да побара собранието да ги разреши и министрите за здравство и за информатичко општество Фатмир Меџити и Азир Алију, откако тие јавно порачаа дека нема да поднесат оставки. Во синокешните изјави министрите обвинија дека директорите се разрешени нелегитимно, како и дека ДУИ извршиле пуч врз Алијанса. Тие можат да бидат разрешени на два начина, со предлог од техничкиот премиер и на барање на 20 пратеници, но и на двата начина крајниот збор го има мнозинството во собранието. Овие случаи може силно да ја разнишаат техничката влада, но експремиерот не верува дека таа ќе падне. Таа техничка влада кај нас е светски феномен, кој што не постои никаде во светот. Би бил уште еден светски феномен, влада која што е задолжена да организира избори и да успее да падне. Сметам дека нема да се случи тоа. Од таборот на Села во Алијанса попладнево известија дека управниот совет на партијата со 5 од 7 гласа одлучил за министер за здравство да го предложи Илир Демири, актуелен директор на клиничката болница во Тетово, а за министер за информатичко општество Наим Байрами, магистер по политички науки.